2017 помина доста напорно, но успешно за Енерџи Бенд и Ѓоко Јовиќ. Тие снимија неколку проекти, а се презафатени со настапи како во земјава, така и надвор од неа. За дочекот на Нова година се веќе резервирани во Цирих, Швајцарија. More haber dojde, Ajšele mori, jaz asker da odam. Ajše, do 9 godini. Енерџи Бенд и Ѓоко Јовиќ имаа уште една успешна година исполнета со многу работа. Од бендот велат дека 2017 била доста напорна, но дека целиот труд се исплати. Тие не го криеа задоволството од соработката со Ин продукција, за која велат дека е дефинитивно една од најдобрите. Годинава беше напорна како и претходните години, со текот на работата наша и со бендот и со нашиот драг колега, работата се зголемува и годинава беше доста исполнета, така да се снимија многу проекти, а драго ми е што морам да кажам и да признам на вашата публика, проектите беа снимани со вашата продукција ИнТВ, што сметаме дека е една од најдобрите продукции во Македонија, каде што може дефинитивно да се испромовира. Покрај големиот број ангажмани во земјава, тие периодов се резервирани и надвор од нашите граници. Швајцарија, Шведска, Австралија се само дел од земјите каде што настапува овој бенд. Периодов малку бевме и малку ангажирани и надвор од нашите граници. Пред неколку дена се вративме од Швајцарија, утре заминуваме за Шведска. Така. Нова година. За некоја година пак, за некој краток период одиме за Австралија. Од бендот велат дека немаат многу време за настапи по клубовите низ земјава, бидејќи се доста ангажирани и година дена однапред се резервирани на семејни веселби и свадби, но сепак одредуваат и неколку датуми во годината за настап во некој клуб. Ajde.